А до 2015 телевизискиот сигнал во земјава ќе биде дигитален. Ќе се распише јавен повик за радиодифузер, што ќе ги префрли аналогните во дигитални телевизии. Кристално чиста слика, беспрекорен звук, нови интерактивни услуги. Најдоцна до 2015 треба да се дигитализира телевизискиот радиофреквенциски спектар и старата аналогна телевизија полека да замине во историјата. Најдоцна од петок Агенцијата за електронски комуникации ќе го распише јавниот повик за избор на оператор кој ќе располага со три мултиплекси, два за националните телевизии и еден за регионалните радиодифузни сервиси. Повикот ќе трае 45 дена. Ако на јавниот повик се појави само една заинтересирана страна, ние веднаш ќе ја доделиме лиценцата. Ако се појават повеќе од една, според Законот за електронски комуникации ќе распишеме јавен тендер во траење од 30 дена и врз основа на комерцијални услови најдобриот ќе ја добие лиценцата. Дигиталното префрлување за потребите на националниот сервис Македонска радио телевизија го врши јавното претпријатие Македонска радиодифузија. Поголем дел од територијата на државата е покриена со дигиталниот сигнал на јавниот сервис. Во наредниот месец Советот за радиодифузија ќе го испитува пулсот на локалните телевизии за нивно прераснување во регионални. За оние кои немаат желба, постои можност АЕК да распише два дополнителни мултиплекса. Планот е целосно покривање со најбрз широкопојасен интернет во наредните 4 години. Со ова, откако ќе се префрлат телевизиите од аналогни во дигитални, почнувајќи од 1 јуни 2013 година, Агенцијата за електронски комуникации ќе има простор да им овозможи на 4G операторот да ги ослободи тие фреквенции, за да може тој оператор да понуди многу побрзи услуги за граѓаните на Република Македонија, да може да помогне да понуди интернет пакети кои што ќе бидат со попристапни цени. Најдоцна до 2015 целосно ќе биде исклучено аналогното телевизиско емитување.